Седумгодишното дете кое го загуби животот како последица од задушување во пожар кој се случи утрово во стан во Гостивар, било врзано со ланец на нозете, покажуваат првичните сознанија на лекарскиот тим. Според исказот на семејството, тоа го направиле поради неговата агресивност, велат во соопштение од Основното јавно обвинителство. Неговата 35-годишна мајка со повреди и во шок била пренесена во гостиварската болница, од каде по пружената лекарска помош била пуштена. Ќе се проверува евентуална кривична одговорност, а причините за пожарот ќе се знаат по вештачењето на специјална екипа на МВР. По наредба на јавниот обвинител се врши прибирање на трагите од лице место кои треба да помогнат за прецизно утврдување на причините за настанатиот пожар. Првичните сознанија на лекарскиот тим на лице место упатуваат на тоа дека детето за време на пожарот било врзано со ланец на нозете. Според исказот на семејството, причина за врзувањето било што детето било агресивно. Обвинителството ги презема сите дејствија за утврдување на евентуална кривична одговорност. По пријавата 10 пожарникари со две возила веднаш излегле на терен, а пожарот го локализирале за околу еден час. Станот целосно бил зафатен од огнените јазици. Тие од него го извадиле безживотното тело на детето. Таму кога стигнавме беше комплетно зафатен стан од пожар, со тешко прием на тоа ради големиот пламен, што беа во ризик и сосема за малку фатени и другите станови од прозорите надвор и од вративе. Стигнавме да го локализираме, за жал, испадна и жртва, тоа е мало дете, барајќи го на тоа големиот пожар што беше, големиот оган, стигнавме да најдеме и да го вајаме, само не беше во свест. Пожарот избувнал околу 8 часот во една од просториите во станот, каде под кирија живееле две женски лица со неколку деца. Огнот се разбеснил и брзо се проширил и во другите соби, поради тоа што имало многу лесно запаливи материјали, како ќебиња и постелнина. Надлежните информираат дека е издадена наредба за обдукција на телото на починатото дете и се разговара со очевидците на настанот.